Почитувани претставници на медиумите, почитувани граѓани на Република Македонија и граѓани на општина Прилеп. Денеска се наоѓаме во општина Прилеп во рамките на нашата активност, интерактивна активност од страна на ВМРО-ДПМНЕ за обнова на Македонија, каде што практично може да забележите дека наидовме на огромен интерес на прилепчани овде, не само на членови на ВМРО-ДПМНЕ, тука има и неопределени граѓани, тука има и граѓани кои што во минатото поддржувале и други политички опции и на истава оваа активност истите директно до нас интерактивно делуваат со тоа што ги предложуваат своите идеи, подоцна ние ги разгледуваме истите и секако заеднички ќе ја креираме новата програма со која што ВМРО-ДПМНЕ ќе настапи на следните предвремени парламентарни избори. Тоа ќе значи програма која што ќе ја спроведува подоцна и новата влада предводена од ВМРО-ДПМНЕ. Како што може да забележите, народот во Република Македонија целосно застанува со поддршка околу ВМРО-ДПМНЕ. Народот во Република Македонија и сите граѓани во Република Македонија го познаа својот вистински партнер. Затоа сме ние повеќе од сигурни дека наредната влада во Република Македонија ќе биде предводена од ВМРО-ДПМНЕ и наш нареден премиер ќе биде секако почитуваниот господин Христијан Мицковски. За жал, во Република Македонија изминативе 3 години владее беда и хаос. Владее од една страна едно коруптивно здружение, кои што сведоци сме на дневна основа дека имаат минимум по еден коруптивен скандал. Сведоци сме како се изнесуваат торби со пари, се врши рекет, се врши уцена, измама, и тоа од највисоко ниво до најниско. Прилеп како една од општините во која што во минатото имаше проекти, во минатото имаше инвестиции, сега можеме да забележиме дека буквално изминатиов период нема никаква работа, односно активност во овој град, во оваа општина. Прилеп како водич во овој регион, во минатото, за жал, во денешно време се претвори во една руинирана општина, општина за која што знаеме и самите, и од исказите на граѓаните, но и од сведочења на многумина, дека единствено властите овде, по примерот на централната власт, се занимаваат со корупција и со криминал. Ние сме спремни да подадеме рака и на останатиот дел од граѓаните, ги повикуваме сите да ни се приклучат во креирањето на нашата програма. Спремни сме како никогаш досега Република Македонија да извадиме на прав пат, заедно со нашиот најголем партнер, народот позади нас, и реално да го вратиме и угледот на земјата, но и достоинството на сите македонци, од една страна, а од друга страна да понудиме сериозни реформи и да понудиме сериозен напредок за нашата држава. Ви благодарам.